Голем интерес за предвидените викенд населби во општина Ново Село. Околу 35 парцели во близина на населените места Смоларе и Мокрино ги заинтересираа граѓаните кои сакаат да инвестираат во викенд куќи под Беласица. Граѓаните се охрабруваат, како што споменав, после објавувањето дека спремаме викенд населби. А за викенд населбите до сега граѓаните доста се заинтересирани, доаѓаат во општината да се интересираат, постапката е во процес и очекувам веќе на есен да бидат објавени јавно за продажба и отуѓување на парцелите. Божинов вели дека општината има голем број посетители од соседна Бугарија и треба да се зголеми сместувачкиот капацитет. Сепак настојувањето на локалната самоуправа е да се развива екотуризам, што ќе биде во склад со околината и нема да се прави градежна експанзија на штета на природата. Нашата стратегија за развој, особено на општина Ново Село, е посветување токму на руралниот туризам. Жал ми е што голем дел од нашите сограѓани заминаа во странските земји да ја најдат својата егзистенција и затоа тие што останаа тука им преостанува да со убавините и капацитетите што ги имаат да привлечат на еден начин туристи, посетители и да креираат своја економска бенефит. Главен адут на Подбеласичкиот регион се природните убавини, водопадите и густите шуми, кои привлекуваат многу посетители од земјава и странство.